Почнуваме со 9 големи совети за правење книги. Првиот совет е запознај го делото. Што да кажам околу ова? Значи, ќе почнам со ќе го парафразирам Динка, со кој правевме интервју за правење книги, заедно со Сашка Бубевска. Тој ни кажа дека во негово време, да речеме 70-80 години, кога дизајнирал корици на книги, не можело да се случи дизајнерот да прави книга без да ја прочита. Така и треба да биде. Но за жал живееме во едно друго време, кај што издавачот, например, уште не е ни довршена книгата, бара да биде готов дизајнот и така натаму, уште не е ни завршен материјалот, да речеме, она се мисли на дизајн и така натаму. Од друга страна, се брза во печатница, во последен момент се одлучува кој ќе дизајнира. Сето тоа го разбирам. И ние како дизајнери тука, да речеме, ги немаме доволните информации, тоест максималната информација да ја прочитаме книгата. Мораме да бараме минимум информации околу книгата. Например, да ни дадат бриф точно за што се работи за книгата. Дали имаат насоки, дали имаат некои пресвртни моменти, дали има некои детали во книгата. Доколку имаат идеи да не насочат. Доколку имаме ние добра идеја, ние да ја форсираме. Но во било кој случај мораме најдетално, колку што е тоа можно, да се запознаеме со делото пред да почнеме да го дизајнираме. Ќе изборувам за нашето најголемо искуство, кај што најмногу сме се запознале со делото, и тоа е интересно што сме се запознале со издавачот, сме се запознале со уредниците, сме се запознале со луѓето што го пишувале текстот, сме се запознале со главниот јунак на книгата. Ќе си речете невозможно. Возможно е. Се работи за монографско дело. Тоа е монографија на нашата славна актерка Милица Стојанова. Исклучително ми е мило што на книгата работевме заедно со уметничкиот колектив и графички дизајнери се воедно Шкарт од Белград, најмногу со Драган Протич Прота. Значи, и тоа е едно прекрасно искуство на тимска работа. Како работевме интересно? Значи, ова дружење што ви го спомнав со издавачот, главниот јунак и така натаму, траеше неколку месеци. Значи, книгата ја развивавме постепено. Например, имавме десетина средби, можеби со Милица. Одевме кај Милица дома, разговаравме со неа што и се битни работи што би требало да бидат пренесени како од интимна работа која не е директно поврзана со театарот, како низиниот прстен, како низиниот вентилатор и некои такви работи, но исто така бевме во театар. Например, Милица ни покажуваше каде се шминкала, правевме фотографии кои подоцна ги вклучивме во книгата. Значи, еден огромен истражувачки процес на животот на Милица, кој е апсолутно комплексен, заедно со сите чинители на книгата. Значи, ова е ретка можност, еднаш ми се случило во животот, но морам да ја споделам како најдетално запознавање со книга која сме изработувале и мислам дека се прави најдобра книга ако учествуваш во процесот, да речеме, заедно со сите актери. Графичкиот дизајн представува многу нивоа на единство помеѓу содржината и формата. Особен предизвик е кога се има задача да се представи животната приказна на некој кој значи не само интимно, туку пред се го наоѓа своето место и во поширокиот општествен и историски контекст. При изработка на корицата, но и на материјалот кој требаше да се обработи во содржината помеѓу двете корици на монографијата, нужно беше темелно проникнување во најскриените аспекти интимни и професионални на Милица Стојанова. Имавме среќа да работиме во тим со Драган Протич од колективот Шкарт од Белград. Одлуката беше корицата да биде парадигма и контраст кој го има и во незината личност, копнеш по нежно, меко, топло, велур, тоа е ова плаво платно, но и трага од сурово, сирово и грубо, тоа е картонот на насловната страница. Воедно одлучивме незиниот лик само да се насетува, да биде сенка, бидејќи незиниот живот практично е сенка составена од многуте ликови одиграни на сцената. Внатрешниот дел беше печатен на 120 грамска офсетна хартија во две бои, црна и магента, со стотици фотографии и графички прилози, главно од личната архива на Милица Стојанова. Посебно ми е драга оваа фотографија која ја направив на Милица, која се обидуваше да ни покаже дел од костумите во кои одиграла некои значајни представи. Немаше струја, па мораше со кабел и фасонка да се снаоѓа.